Сообраќајниот неред во Штип доживува кулминација и потребно е ургентно решение. Во моментов растеретување се предвидените конзоли на реката Отиња, кои локалната власт сака да ги види најбргу што може. Ова решение ќе обезбеди безбедност на сите, а перспективно ќе обезбеди околу 150 нови паркинг локации без при тоа да биде нарушен амбиентот и функционалноста на пешачкиот дел од коритото на Отиња. Информираат од Општина Штип. Паралелно со конзолите, неодложно ќе биде асфалтирана улицата Панче Караѓозов, која во изминатиот период ги собра најлошите критики за претходната локална власт. Сегашната вели дека ќе биде сѐ поинаку. Денес направивме главна контрола на состојбата со улицата Панче Караѓозов. Утврдени се ситни проблеми кои за кратко време од неколку денови ќе бидат отстранети, пошто најдоцна за една недела очекуваме да се постави и првиот слој асфалт. Информираат од општината. Улицата Панче Караѓозов, според првичните предвидувања, готова требаше да биде до средината на јуни. Но одложувањето до очај засегна околу 10.000 жители, кои истата секојдневно ја користат. Сега, доколку новата власт не сака репетиција на истите проблеми, прашањето со оваа улица мора итно да го затвори.